Добар ден, вести во 18, ова се настаните на денов. Датум за преговори или можно е владата да падне? Премиерот Заев во последен убит да ги разубеди земите членки во Брисел. If they decide to not give us its possibility to destroy the government. Од Скопје до Штип за половина час. По неколку месечна неизвестност, автопатот Миладиновци-Штип конечно пуштен во употреба. Учесниците во сообраќајот да ја почитуваат сообраќајната сигнализација. Орце Камчев од судот добил пасош за службени патувања. Катица Јанева дала позитивно мислење за бизнисменот да излезе од државата. Сметавме дека е потребно да се даде пасош. Ахмети не сака да ги слуша бомбите од ЛЧК. За Дуи, тие се незаконски. Не сум ги слушнал и не сакам да ги слушам. Премиерот Зоран Заев од Брисел порача дека можното одложување на одлуката за датум за преговори од страна на Европската Унија може да доведе до пат на владата. На средба со новинарите во Брисел, Заев кажа дека тоа според него може да доведе до јакнење на националистите и до губење на мнозинството во парламентот. Деталите од Гоце Михајловски. Премиерот Заев од Брисел најави можност да се оди на предвремени парламентарни избори, доколку Европската Унија одлучи да не и додели датум за почеток на преговори на земјава. Пред неколку мина новинари во рамки на форумот организиран од Европската банка за обнова и развој, Заев кажа дека најверојатно ќе изгуби поддршката од мнозинството во парламентот, доколку се случи ниту уставните измени, ниту реформите за кои гласаа пратениците да не бидат доволни. А таквата разврска според него може да им даде ветер во грб на националистичките и радикалните структури кои беа против процесите за членство во Европската Унија и НАТО. Примерот вели дека поради ризикот да падне владата, чека и реконструкцијата. If they decide to not give us its possibility to destroy the government. This stable government with all these positive decisions that's made, probably we will lose immediately majority in the parliament because we promise to the parliamentarians that they will for sure get positive decision from European Union if we go forward. Disappointment what will appear in our citizens if the European Council doesn't make positive decision can be very hopeful for those second group. So that means the citizens will be encouraged to decide to support bigger nationalism, bigger radicalism. And that is not good. Not good for our country, it's not good for the region. So that is the options and we are afraid very much of that. Откако стана јасно дека јуни е веќе пропуштена шанса, сега сите надежи на владата и на Европската комисија се дека одлуката за датум ќе биде донесена на самитот на лидерите во втората половина на јули. За тоа да се случи, освен зелено светло од скептичните Франција и Холандија, предуслов е и германскиот Бундестаг да ја одобри одлуката на заседанието закажано за 28 јуни. Дека јули е новата цел, се потврди и по вчерашните средби на Заев со Јункер, Могерини и Хан. To have a definite decision being taken in summertime. I know that some member states have some concerns. I will do everything possible in order to convince them to follow this historical movement, and I will defend North Macedonia whenever it is needed. Во најдоброто сценарио, летово датум за преговори би добиле и Македонија и Албанија, како што препорача Европската комисија. Во најлошото, ниту една од двете. Во Брисел се разгледува и меѓу варијанта според која Македонија сега би добила датум, а одлуката за Албанија би била одложена за подоцна. Премиерот Заев денеска кажа дека Холандија и Франција имаат поголеми резерви кон отворањето на преговорите со Албанија, но од друга страна Германија инсистира двете земји да одат во пакет, уплашена од заканите на албанците за можна нестабилност во регионот, која би довела до промени на границите или спојување со Косово, во случај тие да застанат на патот кон ЕУ. По неколку месечно одложување неизвестност и без свечено отворање, новиот автопат Миладиновци-Штип, прв во источниот дел на државава, од денеска конечно е пуштен во употреба. Со новото автопатско решение, времето за патување од Скопје до Штип се намалува за половина час. Повеќе од Катерина Капковска. Долго очекуваниот автопат Миладиновци-Штип од утрово без препреки. Возачите конечно можат да возат по автопатот долг 47 км и тоа во двата правци. Со ширина од 27 метри, автопатот располага со две ленти за возење и една за застанување и тоа во двата правци. Преку овој автопат, од главниот град
До Штип ќе може да се стигне за возење од само 30 на минути. Без никаква свеченост и сечење ленти, автопатот Миладиновци-Штип беше пуштен. Надлежните велат дека поважно било да понудат безбеден автопат отколку да организираат свечености. Гълницата почнува после клучката Миладиновци, која има 9 крака, долга 1,5 км и се спојува со коридорите 8 и 10. По автопатот има 7 клучки. Последната е Тричешми, каде е предвидено спојување со експресниот пат кој е во изградба Штип-Кочани. До нова година возачите ќе го возат бесплатно додека се градат двете предвидени патарини. Една патарина на потегот Миладиновци-Свети Николе и уште една на потегот Свети Николе-Штип, за што се посочува и почитување на сигнализација. Тендерот за нив ќе биде објавен за 10 дена. Патарината кај Дрифаково ќе чини 50 денари, додека кај Преот 70 денари. Директорот на Државни патишта Зоран Китанов најавува и други новини. Се замолуваат учесниците во сообраќајот да ја почитуваат сообраќајната сигнализација заради нивна безбедност. Со новата одлука на владата се воведува посебна категорија 1А, така наречена, исклучиво за моторциклите кои што ќе плаќаат помала патарина. Патарината кај Гевгилија, која треба да биде готова за една недела, ке чини 100 денари. Моторџиите пак, на сите патарини, ке плаќаат по ефтини цени за 20 денари. Патувањето од Табановце до Богородица ке не чини вкупно 340 денари, додека за од Скопје да стигнат до Богородица, возачите ке платат 280 денари. Изградбата на автопатот Миладиновци-Штип започна во 2014 година и требаше да биде готов во март 2017. По подпишување на нов анекс, изградбата конечно заврши во декември лани. Автопатот финално ке чини 177 милиони евра или 3,8 милиони евра за километар. Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева дала одобрение да му биде вратен пасошот на бизнисменот Орце Камчев, иако до неодамна тој му беше одземен како безбедносна мерка, бидејќи е осумничен во случајот Империја. Јанева рече и дека очекува брзо решение на статусот на СЈО. Деталите од Михајло Видимлиски. Кривичниот суд на место за период од 8 месеци да му се врати пасошот на Камчев како што барал, му одобрил времен пасош за 6 месеци поради службени патувања како член на управен одбор. Позитивно мислење судот добил и од специјалното јавно обвинителство и немал можност да изрече построга мерка за да го обезбеди неговото присуство. Дека Камчев добил времен пасош, СЈО разбрало од телевизија во неделата, откако го виделе на финалето од ракометот Вардар Веспрем во Келн. Да, не би сакал да бидам адвокат на господинот Орце Камчев во смисла на тоа да го бранам. Сметавме дека е потребно да се даде пасош, бидејќи истрагата во целост во делот на прибирањето на финансиската и документација е прибрана и се анализира во овој момент. Камчев е осомничен во Империја, еден од најголемите предмети на СЈО кој се однесува на перење пари. Јанева вели дека нема храброст за да ризикува и наскоро да покрене обвинение за ово или пак за друг случај, поради мислењето на Врховниот суд, иако се при крај со истрагата. Ќе го чека исходот од партиските преговори со кои треба да се реши статусот на обвинителството и се надева на решение во неизина корист. Но забелешка упати на еден од опозицијските преговарачи, Антонио Милошовски, кој е осумничен во случајот Мокник за нарачаната лустрација на кичевскиот судија Драган Билевски. Не може да преговара лице. Многу пати сум кажал кој е веќе има предвид во предистрага и во истрага и дава квалификации за специјалното јавно обвинителство, за мојата личност или за било кое прашање поврзано со специјалното јавно обвинителство. Тука мислам на Антонио Милошевски, кој многу се занесува во своите изјави. По изјавата на Јанева, Милошовски порача да прочита некоја добра книга. Сепак дел од експертската јавност разочарана од начинот на кој се водат преговорите. Еклатантен пример како не треба да се носи закон во Република Македонија, односно како треба да се движат реформите. Апсолутно исклучена е стручната јавност во донесувањето на овие закони, сведоци сте дека практично се преговара за реформски процес без вклучување на оние луѓе кои што на некој начин имале инициална капсула во однос на донесувањето на тој закон. Иако имаше оптимистички најави дека преговорите за СЈО ќе финишираат со договор, тоа не се случи. Власта како последен рок си го постави самитот на Европската унија.
Новите бомби на ЛЧК одекнале и до специјалното јавно обвинителство. Катица Јанева вели дека не може со сигурност да потврди дали бомбите се излезени од специјалното јавно обвинителство или не, но дала налог да се истражат прислушуваните разговори. Од ДУИ пак трагаат по одговори. Во меѓувреме 28-годишниот кичевчанец од Чикаго продолжува да се заканува на социјалните мрежи со нови разговори. Јулијана Николовска. Специјалната обвинителка Катица Јанева остава простор дека разговорите кои што ги објавува Facebook корисникот со профил ЛЧК може да се дел од материјалите кои ги поседува и СЈ. Не гарантира дали ќе успеат да спречат понатамошно објавување на бомбите од Чикаго. Тоа го анализираат информатичарите. Има нешто што е дел, што е детектирано кај нас, а дел не. Така да се уште бараме во тие разговори дали има повеќето се албански, нели? Дали се треба да се преведат и така натаму, така натаму. Дали се тоа истите бомби што ги поседува сега? Има дел од нив што ги има, да. Не, не, не можеме да гарантираме ништо во овој момент, бидејќи тоа се истражува. На скандалот со бомбите поврзани со највисокото раководство на ДУИ се осврни и лидерот на интегративците, Али Ахмети, на прославата по повод 17 години од постоењето на партијата. Не шумни, Рита! Не сум ги слушнал и не сакам да ги слушам. Нека објави официјални разговори, да видат сите кои Ахмети, а не приватни. Органите на прогонот нека се занимаваат со случајот. Освен говорот пред насобраните со партици, Ахмети ги избегна новинарите кои го очекува со прашања за најавината владина реконструкција. Според последните најави, лидерската средба на коалиционите партнери, на која што треба да ги договорат последните детали, се очекува до крајот на неделава. На денешното рочиште за случајот Монструм, кој се однесува на петкратното убиство кај Смилковското езеро, беа сослушани неколку сведоци. Првиот сведок, кој во 2012 година имал сервис каде бил растурен за делови Мерцедесот, од кој биле регистарските таблички на Опел Омегата, со која се возеле сторителите на делото, раскажуваше дека возилото го купил за делови, но не го префрлил од првиот собственик, од кого дознал дека ја нема табличката. Собственикот на Мерцедесот, како втор сведок, рече дека во 2004 година го продал, а од полицијата дознал зашто потоа бил користен. Беше сослушан и сведок кој во тоа време бил вработен во Македонски Телеком и изготвил табеларен приказ на сообраќајот од базните станици околу Смилковското езеро. Еден од сведоците, работник со земјоделска механизација, рече дека се познава со обвинетиот Фейзи Азири, на кого му помагал во земјоделски работи. Следното рочиште за оваа повторена постапка е закажано за 24 јуни. Мајката на убиеното момче Пинета Секундо денеска беше повикана на распит во Скопското обвинителство. Во изјава за медиумите за можниот мотив, таа рече дека не ја знае причината, но дека веројатно според неа станува збор за љубомора. И ќе се борам сега за доживотно, они не смеат да излезат. Они не треба да излезат веќе никогаш од затвор, и тој другиот кој ќе офатат. Затоа што човечки ум, нарочито на девојка од 22 години, да убие свој другар и 6 месеци да си нема гајле, да си спие, да си шета, тоа значи тоа не е човек, тоа е монструм. Од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги сметаат дека двојниот ангажман на вработени новинари во телевизија како советници кај премиерот представува пречка за поставување професионална дистанца при информирањето на јавноста и да ја загрози слободата на изразување. Улогата на медиумите е да бидат критичари и коректори на власта и во тој контекст неопходно е при ангажманот на кадарот да водат сметка дека треба да обезбедат самостојност, независност и одговорност на уредниците, новинарите и другите автори при создавањето на програмите и креирањето на уредувачката политика, се наведува во соопштението од страна на агенцијата. По објавување на информации за истовремен ангажман на две лица и како активно вработени новинари во телевизија и како советници на премиерот Зоран Заев. Тренира со Меси и Суарес. Најдобрата македонска фудбалерка за Канал 5 раскажува како е да се игра на врвната европска сцена.
Владата ги презентираше измените на законот за основно образование. Оттаму велат дека со новото законско решение очекуваат унапредување на наставниот процес, организација на наставата и подобрување на условите. Деталите од законот велат дека биле усогласувани со сите засегнати страни. Повеќе од Славица Дуљанова. Нема да има промена на бројот на часови на учениците во основно образование. Ако се губи од наставата, часовите нема да се одработуваат за викенд, туку ќе се надополнат со продолжување на учебната година, вели министерот за образование Арбер Адеми, образложувајќи го новиот нацрт закон за основно образование. Нашите ученици до 14 години добиваат над 900 часови помалку од нивните врсници во земјите членки на ОЕЦД, што е рамно на една година и пол образование. Затоа ќе работиме на поквалитетно да се организира времето поминато на училиште. Адеми вели дека новиот закон предвидува унапредување на наставниот процес и во начинот на организирање на наставата и на избор на директор, забрана за понижувачко постапување на вработените во училиштата и воспоставување на целосна инклузија на учениците со попреченост. Според него, со новиот закон предвидена е деполитизација на образованието. Министерството за образование и наука отстапува од своите двајца представници, така што и основачот, на место од двајца представници, ќе има само еден представник, а апсолутното мнозинство ќе биде кај самите наставници, кај самите представници на родителите на учениците кои се запишани во тоа училиште. И во овој правец мислам дека тие се најкомпетентни, најнадлежни да донесуваат одлука кој ќе биде идниот менеджер, идниот раководител со училиштето. Предлог законот за основно образование треба да биде ставен на владина седница, а потоа ќе влезе во собраниска процедура. Граѓаните на Газибаба повторно на протест против отворање на центар за зависници во нивната општина. Бараат од министерот за здравство Венко Филипче да ја покаже согласноста од градоначалникот на Газибаба за градба. Секојдневно против идејата за отварање на центарот за зависници во општина Гази Баба се приклучуваат граѓани и фирми и сите заедно бараме локалната и централната власт да се откажат од оваа идеја. Како граѓани ќе продолжиме и во иднина да бараме исполнување на нашето барање и доколку е потребно ќе организираме протести на булевари и крстосници и други улици на територијата на општина Гази Баба. Македонската фудбалерка Наташа Андоновска, која е дел од тимот на Барселона, продолжува да реди успеси на фудбалските терени. За Канал 5 раскажува како е да се игра во финале на Лигата на шампионите, но и да се тренира со Лионел Меси и Луис Суарес. Најдобрата македонска фудбалерка на 25 години има кариера на која може да и позавидат и мажите. Покрај за Барселона играше за Париз Сен-Жермен и за Розенгард. Со неа разговараше Михаила Димовска. Македонија имаше тројца фудбалери, Панчев Најдоски и Пандев, што ја почувствувале атмосферата на најзначајното финале во светскиот клубски фудбал, финалето во Лигата на шампионите, а одскоро и една фудбалерка, членката на големата Барселона, Наташа Андонова. Таа пред неколку недели беше дел од финалето во женската Лига на шампионите меѓу Барселона и Лион, во која францускиот прволигаш ја освои титулата. Фудбалерките на шпанскиот клуб тагуваа за загубениот трофеј, но ние имаме причина за радост, бидејќи имаме македонка која играла на еден ваков надпревар. Чувството да се игра во финале Лига на шампиони е неописливо, поради тоа што тоа е врвот во кариерата на еден фудбалер на клубско ниво, да се игра финале Лига на шампиони. Тоа е сон на секој фудбалер и мене ми беше сон да го играм финалето на Лигата на шампионите. На Наташа договорот со Барселона истекува летово. Таа не знае дали останува на ноу камп, но вели дека цел живот ќе ги памети убавите мигови во Барселона и можноста да тренира и да работи во истиот тренинг центар со големите звезди на светскиот фудбал Меси, Суарес, Пике, Ракитич. Ние тренираме заедно на исти тренинг камп со машките и ја имам таа чест и привилегија да ги гледам секојдневно. Меси, Суарес и така натаму најдобрите играчи во
во светот, поради тоа што ние кај што тренираме тоа е склоп, кај што е тренинг кампот и тие ако тренираат на терен број 1, ние тренираме на терен број 5 или 2, 3, се зависи кој е слободен. Наташа ни раскажа за анекдотата со хрватскиот ас Иван Ракитич, која е имала на еден тренинг. Кога имавме сликање заедно, разговарав и со Меси, разговарав и со Ракитич, и кога имавме групна слика со Ракитич заедно, тој беше над мене и го прочита моето презиме, вика Андонова. Од кај си ти? Јас викам од Македонија. А, вика, супер. И почнаме да зборуваме на хрватски, пикени, вика, е, тука се зборува само каталонски. По напорната сезона Андонова е веќе на одмор во Скопје. Престојот во Земјава ќе го искористи за разговори со раководните лица на нашата женска фудбалска федерација, која е во застој 2 години. Наташа потекнува од спортско семејство и многу рано трнала по стапките на својот татко фудбалер. Веќе на 16 години ја започнала интернационалната кариера како фудбалерка во екипа во Германија, а потоа следуваат и екипи во Франција и Шведска за последните 2 сезони да игра за големата Барса. Како и секој спортист, и таа е воодушевена од успехот на ракометарите на Вардар и вели дека луѓето во Македонија се желни за спорт и успех. Кучињата скитници се се уште проблем за Прилеп. Градот се соочува со огромен број на кучиња кои можат да представуваат закана за луѓето. Сепак, експертите предупредуваат дека иако мал број од нив се опасни, потребно е долгорочно решение. Зоран Момировски. Над 500 кучиња скитници има во центарот од градот, пред училиштата и на периферијата од Прилеп и представуваат сериозна закана за луѓето. Дел од нив се испуштени од собствениците, а некои од нови гнезда создадени во фабрички дворови и магазини. Во прифатилиштето од комуналец изградено според сите стандарди, во изминативе 5 месеци 35 се згрижени, чипирани и соодветно третирани, а 17 кои од претходните собственици се откажале, повторно се вдомени. До крајот на годинава третман ќе добијат над 150. Тие кучиња се чипирани, се дехелминтизирани или третирани против ехинококус, се кастрирани, стерилизирани, се вакцинирани против беснило, дел од нив се вдомени, 17, а дел се вратени на местото каде што се заловени, секако со ушна маркица. Секој собственик мора одговорно и совесно да го чува својот миленик и токму е тоа коренот на проблемот со кучињата скитници. Само 3% од кучињата во светот сами по себе се агресивни. За останатите виновен е човекот, тврдат европските експерти. Поради ова, прифатните центри и третманот во нив е особено битен. Програмата за решавање на проблемот со кучињата скитници не може да се состои од само отстранување на кучињата од улица, туку со нивна кастрација, вакцинација, односно соодветна здравствена заштита, што јас ја викам, и преку потребна едукацијата на населението и да се однесуваме, да бидеме свесни дека тие се дел од нас. Едукацијата на луѓето, посебно децата, е битен дел од обшествената одговорност. Локалните власти и Прилепски комуналец започнаа таква активност во сите основни училишта. Одговорните за оваа проблематика од ЕУ бараат таа да продолжи. Постигнатиот политички успех на политички план е одлична база за поинтензивен економски раст и развој, било оценето на денешниот форум во Брисел во организација на Европската банка за обнова и развој, на кој учествуваше владина делегација предводена од вице-премиерот Ањушев. Зборувавме за делот на соработката регионална, зборувавме за делот на конективити, значи на поврзаноста на нашата држава во делот на инфраструктурата од сите аспекти, тоа од аспект на патишта, железници, од аспект на далеководи, значи енергетското поврзување, поврзување на гасоводот према Грција. Добро е што финансиските институции во Европа сакаат да ги пратат финансиски тие проекти, добро е што сите искажуваат спремност за финансирање на овие проекти, дел значи преку грантовата шема на West Balkan Investment Fund, а дел преку кредитирање.
Македонско-бугарската трговска размена бележи пат во првите три месеци од годинава и покрај тоа што имаше значителен раст во првите две години, констатираше заедничката стопанска комора на двете држави. Очекуваат тоа да се промени до крајот на годинава. Андријана Лазова. Трговската размена помеѓу Македонија и Бугарија опаѓа. Тоа го покажуваат статистиките за првото тромесечје од 2019 година. Оптимизам кај двете страни има поради договорот за добро соседство, но бугарскиот амбасадор во земјава потенцира дека треба веднаш да се реагира додека економските проценти се помали. За првите три месеца износа на Република Северна Македонија кон Бугарија паднал 29,7%. Вноса на нешта од Бугарија кај Република Северна Македонија минус 6,2. Туристи пат минус 5,4. Треба со една поголема динамика да спреме тази отрицателна тенденција и то брзо. Според Македонско-бугарската стопанска комора нема простор за паника, но вела дека прават анализи да се лоцира проблемот, бидејќи во изминатите две години трговската размена помеѓу двете земји била во значителен пораст. Дека состојбата не е алармантна, уверуваат и од владата. Пато во еден квартал од неколку проценти не е ништо алармантно. Убеден сум дека трендот на зголемување на трговската размена ќе продолжи во иднина да се зголемува. Може би се работи само за еден моментален тренд, бидејќи две години ова размена рапидно расте. Од власта се надеваа дека по влез во Европската Унија пад во трговската размена веќе нема да има и очекуваат уште поголем интерес од бугарски бизнисмени за инвестиции во земјава. Ги завршуваме тука вестите, ќе се видиме вечерва во денот во 5 минути. Пријатна вечер!